заминуваме на меѓународни дестинации. Дејан Андонович, добро утро. Добро утро. Не се баш екзотично, но се така е. А, се работи за една голема зоолошка градина. Малку поголема од оваа во Драчево, во средното училиште. Дејан, ноќта не изненади, бидејќи вчера доцна беше објавена таа вест, информацијата дека Белата куќа направила црна листа, имињата не се извадени кое се на таа црна листа, но ставено е до знаење дека е направена црна листа за, меѓу другото, црните листи американците ги прават за загрозување на американските национални интереси, меѓу другото и за оние кои што се против Охридскиот и Преспанскиот договор. Образложението е подолго, меѓутоа јас го упростувам. Што точно значи тоа и што точно објави американците вчера? Практично Бајден, председателот Бајден, подпиша воредни, нова уредба за воредни мерки за Балканот, односно сите оние лица, актери кои ќе бидат проценети дека го кршат меѓународно постигнатиот мир, стабилност, ги загрозуваат националните интереси на САД, но и подкопуваат безбедноста на земјите од Запад Балкан, ќе бидат, нели, се ставени на тие црни листи, па тоа што го разговаравме пред малку, не се објавени лицата кои се на листите, меѓутоа по потреба ќе бидат објавувани, се со цел за да остане мирот и стабилноста, да не може да се ревидираат некои договори, тука и Преспанскиот договор, тука и наследникот на меѓународниот суд во Хаг, значи една континуирана политика каде што нема да можеме да слушаме разноразни изјави ние кои ќе дојдеме. Односно, ќе ги слушаме, ама консеквенците ќе бидат јасни. Деновиве, и не само деновиве, неделиве се водат разни дебати по низ јавноста за тоа што ќе направи американската политика кон Балканот, кон Европската Унија. Председателот Бајден на крајот од неделува доаѓа во Европа, прво е во Кардиф за глобалниот самит, за G7, потоа оди за Брисел, НАТО, Европска Унија, на крајот завршува во Женева со Путин. За оние кои што прашуваат дали американците подготуваат нова иницијатива на Балканот, ова е дел од таа иницијатива, мислам дека е тоа јасно. Дури неодамна објавија дека поранешниот премиер на Албанија е ставен на црна листа, Сали Бериша, и може да се случи многумина важни луѓе кои што се замислуваат важни во македонската политика да бидат изненадени кога имињата ќе им се најдат на тие црни листи. Токму затоа и не се објавуваат сега во моментов, да. Току се чека. Мене ме интересува. Американците обично се такви да, колку што мене ми е познато, тие ќе ги предупредат овие лица. А прво добиваат. А не, имавме во минатото некои политичари. И сега имаме кои што се на црните. Да, не би сакал да ги менувам, но има политичари кои долго време беа на црните листи, па сега не знам дали се, пошо не ја следа многу таа политика. Оно што е интересно е дека Министерството за финансии на САД во консултација со State Departmentот, а откако утврди дека некои соучесник е одговорен во подкопување, во финансиски мал верзации, во перење пари, прави дестабилизација на одреден, ќе биде санкциониран веднаш од американската политика, се со цел да не може веќе како што беше во минатото, да се подкопуваат некои меѓународни договори, меѓународни... Американците ги прават комплексно тие црни листи, значи тоа не е чефот на некој поединец кој што ќе каже дај да го ставиме... И тоа трае со години, значи не можеш чек така... Тие црни листи се прават како дел од еден интегриран меѓуинституционален напор на американските институции. Во тоа учествуваат дипломатијата, безбедносните служби. Американците имаат повеќе од, имаат веројатно 15-20 безбедносни служби кои добар дел од нив се занимаваат со странство. Во тоа учествува Министерството за финансии и цела една низа од институции кои што се под него. Кои соработуваат па така, со Министерство за правда. И тие листи потоа се интегрираат, се дебатираат, се ветираат и кога ќе дојдете, спомна некој од политичарите што се уште на црните листи, еден ме могаше да се распрашам на времето, да помогнам, бидејќи името му е на црните листи, му викам, слушај, на американската листа црна тешко се влегува, но едно е сигурно, уште потешко се излегува. Речи си да не ги тргаат од тие листи. Да. Јас имам, пошто го следам регионалниот дел, па и светскиот дел, има политичари кои... Со децени. Со децени не може да и регионални и светски, што само укажува колку е сериозна оваа уредба на председателот на САД Бајден. Согледно тоа дека секој ден во Македонија некој од активните политичари практично дневно
има цели, како да кажем, говори против преспанскиот договор, против ова, она. Предпоставам дека ова ќе влие за темелно преобмислување и размислување на македонските политичари што ќе прават понатаму, има... доколку се разбира име важно воопшто... Колку е сериозно, јас кога ја прочитав оваа одлука од Сабајле, ме подсети само колку е сериозно кога една Русија, која е нели пандан на САД, на црна листа има огромен број на нивни политичари кои се познати или помалку познати, но и бизнисмени кои буквално во рамките на оние американски санкции кои се кон Русија, буквално некои структури на колена ги ставија, бидејќи колку и да се тие и мокни и се, сепак забраната да патуваат во САД, да соработуваат со САД, со американски компании дополнително може да ги поремети плановите кои ги имат. Така да ми се чини дека ова е само самиот ти кажа, ако на некој не му беше јасно или очекуваше кога ќе почне прецизната и силна порака на Вашингтон како иницијатива за сето ова, еве ова е почетокот, ќе видиме и кои ќе видат лица и како ќе се вадат и мињата по потреба, или кој ќе претара или кој ќе мора да биде запрен доколку прави нешто. Една слична, не би рекол слична, бидејќи ова има политички димензии, меѓутоа вчера завчера се случи една огромна меѓународна акција предводена од американците, бидејќи FBI практично. Од тоа што ги слушам експертите меѓународни велат дека само американците имаат капацитет за таков вид на меѓународна операција да потекнат, а во која учествува разни земји, меѓу која страна. Да, но и Интерпол, и Европол, значи покрај FBI, тоа е Интерпол и Европол, но и Австралија. Зашто станува збор? Сакам да кажам, тоа е операција Iron Sight, се вели, се нарекува, уапсени се над 800 лица криминалци, што ќе го упростам. Од 2018 година FBI успеа на одредени криминалци да им подметне телефони со апликација која имаат криминалците, еве ние не сме знале ко новинари, со години криминалните кругови пред се оние со оружје, со дрога, со белоробје, односно наркодилерите најмногу, значи оние картели мафијаши, комуницираат преку некои специјални апликации меѓу себе кои не може да се декодираат. За кои мислат дека се... Да. Тајни и така. Ова ми е малку онака просто, некој му убацил на некој криминалец, му убацил за телефон. Целата приказна, колку што разбрав, започнала се тоа со апсиње на еден од креаторите на таа апликација, кој што потоа во соработка со FBI рекла, па добро, ајде вие превземете апликација. Да, превземете. Му се дава на еден од поистакнатите криминалци во Австралија, кој има голема мрежа на соработници, телефони. Тие телефони тој не знае декакви се, дека се декодирани, се пуштени меѓу себе и од 2018 заклучно со вчера тие комуницираат преку себе FBI пред се, но и Интерпол и Европол и австралиската влада и Нов Зеланд ги прислушкуваат 3 години како да тие трансакции, криминали, продажба на дрога и се, и ја прават она огромна полициска акција каде што се уапсени над 800 вела лица. Вела дека дури 100 земји биле вклучени 100, во мониторирањето на целата. Па тоа е цела една мрежа, но она што мене ме подсети, пошто сме новинари, па може би не се разбираме информатички, барам не јас, мене ме беше чудно кога во нашето соседство падна оној клан на Беливук, каде што полицијата била шокирана кога открила по нивните телефони како они комуницирале. Известна апликација Sky, за која може би нашите гледачи многу повеќе знаат некој дел од нив од мене, јас не би навлегувал, но јас тогаш прва дознав дека криминалците и такви кодирани телефони имаат, каде што не може да им се влезе во прислушување кога оние нашле таа... Освен ако администраторот не е од FBI. Освен ако администраторот не е од FBI, а обично, нели... Велат дека еден од ефектите ќе биде меѓу другото, без разлика што оваа операција сега завршена, дека сега повеќе криминалците нема всушност ни да знаат и ќе имаат голема резерва, бидејќи нема да знаат дали следната апликација што ќе ја користат не е повторно. И велат дека важноста на овој удар не е само заради апсењето на овие 800 криминалци, мислам дека запленија негде околу 340 милиони долари. Милиони долари, огромен број. Туку дека сега се внесува една голема, да кажам, не се веќе удобни, но се што се покаже уште еднаш кај онај со нас прега мафија, продажба, кога државата ќе одлучи да се справи со таков криминал,
Та, успева и се справа. FBI очигледно одлучил конечно, посебно после она што се случуваше во Мексико, каде што бевме сведоци на убиство. Мислам, веројатно дека другата и понатаму ќе има, веројатно дека реакцијата ќе биде дека ќе поскапе грамажата. Сега ќе поскапе, да, ќе има поскапе. Заради ова бидејќи трошоците растат, но... Ќе видиме одлучен удар во секој случај. Ironside ќе влезе веројатно операцијата така наречена во историјата на криминалот и на полициските акции. Ми се чини самиот како што кажа, веќе криминалците во наредниот период нема да бидат баш лагодни кога ќе комуницираат меѓу себе. Да, криминалците, политичарите и сите оние други... кои се бават со такви делатности. Благодарам, точно во 9 часот.